Ние сме овде во една урбана средина, така беше и планот. Секогаш традиционално пошумувавме во делот каде што беа големите пожари и денеска таму има една голема акција. Меѓутоа, во договор со владата на Република Македонија, ќе ставиме акцент и на урбаните средини. Значи, денеска овде и на овој дел под улицата Ане Стипановски ќе се посадат негде над 800 садници. Знаете дека имавме објавено оглас, секој можеше да се пријави, значи правни и физички лица. До сега имаат побарано над 3000 садници. Мислам дека во текот на недалата која што следува, сите тие ќе бидат засадени, околу 3700, мислам дека е точната бројка. И се разбира, она што беше бројка определена посебно за Битола, беше околу 150.000 садници. Значи, во урбаниот дел, денеска овде и на долниот дел ќе бидат засадени овие садници, а во текот на неделата ќе се сади на други места. Значи, во Брусничко на 2 места, Буково, Буковски ливади, паркот, шеталиштето и секаде онаму каде што има потреба, има можност да се засадат. Покрај оваа акција, во текот на денешниот ден, исто така ќе се засадува и во градинките, во училиштата и останатите организации, кои што успеа до сега да ги подигнат садниците. Но, се уште има можност, оние граѓани кои што пропуштиле да побараат садници, тоа да го направат до комуналец. Мислам дека максималната бројка е доволно голема, за да можеме да ги задоволиме потребите и желбите на голем број наши граѓани. Мислам дека акцијата е одлична, акцент се стави покрај тоа што се пошумували на целата површина Република Македонија, на неколку градови кои што имаат проблем со загадувањето и оттаму се стави фокус и на Битола. Така што мислам дека ова ќе биде масовно посетено, ќе има масовен одзив на нашите граѓани, не само во текот на денешниот ден, туку во текот на целата недела. И се разбира, доколку има потреба, доколку има можности и доколку сакаат граѓаните, акцијата ќе трае и повеќе од она што беше предвидено со планот.